Територијалната противпожарна единица Кочани денес доби донација од Република Чешка, противпожарно возило Татра со погон на шест тркала, висок клиренс, пумпа за вода со јачина од 760 килопаскали и капацитет од 10 тони. Примопредавањето на донацијата беше во присуство на амбасадорот на Република Чешка во Македонија, Јарослав Лудва, министерот за внатрешни работи Панче Тошковски, директорот на Дирекцијата за заштита и спасување Стојанче Ангелов, градоначалникот на Кочани Влатко Грозданов, како и командирот на територијалната противпожарна единица Кочани Драган Апостолов. Дозволете во мое лично име и во име на граѓаните на општина Кочани, од се срце, да се заблагодарам на Чешката амбасада во Република Македонија, да се заблагодарам на владата на Република Чешка и на братскиот чешки народ. Нема како а да не спомнам уште една огромна благодарност, кога во првите моменти после нашата катастрофа, вие и вашите медицински тимови беа рамо до рамо со нашите медицински тимови, како на републичко ниво во Скопје, така и во нашата Кочанска болница. Искрено и од срце ви благодарам. Кочани во моментот ги живее најтешките моменти во својата историја. Jsme byli národ vždy velmi blízký makedonskému národu. Како Република Чешка, секогаш сме биле близок народ со македонскиот народ и со вашата болка сочувствуваме. Сметавме дека тоа е наша одговорност да ви помогнеме кога беше потребно. Víme, co to pro Kočany znamenalo, ta tragédie. Знаеме што значеше оваа трагедија за Кочани и се обидуваме да помогнеме како во медицинската, така и во областа на противпожарната заштита. Голема благодарност до амбасадата на Република Чешка, до чешкиот народ за оваа донација. Добивме возило Татра со носивост со 10 тона и ќе ни биде од големо значење во нашата единица. Ќе го користиме како второ навално возило за справување со интервенциите кои ќе ни бидат во предизвик.